Монографијата со наслов „30 години Здружение на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово“ вчера вечер беше промовирана во Тетово. Монографијата се состои од текстови и слики од 30-годишното работење на Здружението, исполнето со многу активности, а како најдоминантна се јавува негувањето на македонскиот и српскиот фолклор. На промоцијата пред присутните се обратија Милутин Станчиќ од Српскиот културно-информативен центар Спона од Скопје и претседателката на Здружението Бранко Чајка, а воедно и автор на монографијата Соња Андонов. Оваа година за Здружението Срби и Македонци Бранко Чајка е јубилејна година, го прославуваме 30-годишното постоење и ова е една од активностите која беше предвидена и еве сега вечерва ќе се реализира, тоа е промоција на монографијата „30 години Здружение на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово“, бидејќи заслужи ова здружение да има свој запис за сето она што е изработено изминатите 30 години. Подготовката на монографијата траела речиси една година. Истовремено претставувала и предизвик за авторката да успее досегашните активности на Здружението да ги стави на хартија. Подготовката траеше цела година, бидејќи од минатата година се подготвуваме за овој јубилеј и подготовката воедно беше и лесна и тешка. Лесна бидејќи имав голем материјал, фотографии, написи, извештаи, меѓутоа и тешка во смисла што од тоа многу да го изберам и да го ставам, бидејќи се не можеше тука да се стави, а имаше многу. Инаку, Здружението на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово, освен на полето на фолклорот, работи на проекти за негување на српскиот јазик, како и на организирање хуманитарни акции. Во септември годинава пак, со свечена манифестација, Здружението го одбележа 30-годишниот јубилеј од основањето.